Шесте постоечки објекти на Кумановската градинка Ангел Шајче се претесни да ги соберат сите деца кои што имаат потреба да престојуваат во установата. Проектираниот капацитет на градинката е 890, а годинава има запишано 1800 дечиња. Голем е и бројот на децата кои што се на листа на чекање. Уписите се во тек, но многу деца ќе останат дома. Последните објекти на Ангел Шајче во Куманово се изградени пред 40-тина години, а потребата на родителите од нашите услуги е се поголема поради ширење на градот, потенцира Алексовска. Дека е потребно итно проширување на постоечкиот капацитет, запознаени се Советот на Општина Куманово, но и надлежното министерство преку годишните извештаи на установата. Изградба на три нови градинки ветуваше градоначалникот на Куманово во предизборната кампања на последните локални избори, но до изградба на капацитетите на постоечката детска градинка тогаш најавуваа и од ВМРО ДПМН. После 4 години од најавите, капацитетот на градинките останува ист, како и пред 4 децении.